почитувани граѓани, почитувани новинари. Страшни и скандалозни се заканите и навредите кои произлегуваат од кавгата помеѓу Христијан Мицковски и Даниела Арсовска. Од првиот момент кога ќе станам премиер, ќе те влечеме по улици и ќе го бришеме подот со тебе. Така, според Арсовска, и се заканувал шпицниот градоначалник Христијан Мицковски. До пред само неколку месеци за ВМРО-ДПМНЕ Даниела Арсовска беше најдоброто нешто што може да му се случи на главниот град. За денеска, истите тие да бараат доказ за добра психофизичка состојба на Даниела Арсовска. И додека јавноста слуша за закани, клевети и навреди меѓу ВМРО-ДПМНЕ и Арсовска, СДСМ ги решава нивните проблеми. Парното во Скопје веќе го превзема и го управува владата на Република Северна Македонија и Димитар Ковачевски. Затоа што Арсовска и мнозинството во Советот на ВМРО-ДПМНЕ се откажаа од него. Благодарение на одговорноста и чесниот пристап на претседателот Ковачевски, блокадите на скопските улици се минато. И денеска им даде шанса овој проблем да се реши преку дијалог. Единствено во премиерот Ковачевски граѓаните гледаат чесен човек и партнер кој што се грижи за нив. Скопје и скопјани не заслужуваат да бидат заложници на кавгата помеѓу Христијан Мицковски и Даниела Арсовска. Ви благодарам.